Здраво, почитувани, вели, јас сум од Кочани и после оваа трагедија Кочани е мртов град, град на ангели. Место владата да помогне на родителите кои ги загубија своите деца и децата кои се на лекување, тие си ги вработуваат сопругите на државни јасли. На советникот Мирче Стојков сопругата ќе биде вработена во Централен регистар или во ЈП, на директорот кој е должен за вода на ЈП Водовод Александар Ангело Ќофте. Исто така и на Благој Стојановски викам бажо, учителката сопруга ќе биде вработена исто така. До кога они само ќе се згрижуваат и ќе мислат само за себе, каде е народот? Колку и да сака градоначалникот да ги средува работите, тие си продолжуваат по свое, односно нивниот личен интерес е пред се. Би сакала доколку објавите да бидам анонимна. Поздрав и убав ден. Брате, каузата која е? Ова е каузата. Не, нема национална кауза, ма нешто македонски, ништо врска нема тоа, врска нема. Имало. Ова не е тоа ВМРО-ДПМНЕ. Имало, ова не. У Кочани тие не знаат главата кај им е, тие начекуваат ситуација дека партиски вработување. Никој не ги гледа сега, брат, зафатени се сега со тоа, знаеш. Абе не е тема, нема да биде тема, пошто тема е ова, знаеш, пожарот. Дај сега ќе си ги вработиме, нема никој да не збори. Е, тоа е логиката по која што они логицираат. Еве, Бујрум.